Незадоволството на пазарджиите може да кулминира со нов генерален штрајк на ниво на цела држава. По меѓусебните разговори, за купците во среда ќе соопштат дали и кога ќе повикаат на масовни протести и клуч на тезгите, во знак на револт што владата само го одложи за една година законот за пазарите, а тие бараат целосно укинување. Иако на неодамнешната средба со премиерот Заев им беше ветено дека работните групи што треба да ги решат проблемите ќе почнат со работа, до денес никој не ги повикал на разговор, иако не одстапуваат дека законот мора да се повлече. Пазарджиите планираат законот да го оспорат и пред Уставниот суд, зашто се консултираат со адвокатски куќи. Самиот начин како е донесен овој закон е дискутабилен. Значи, тоа е поскратена постапка. Се знае кои закони се носат поскратена постапка. Значи, закон кој што не е од големо значење. Тоа е првото. Меѓутоа, овој закон не се сложувам со тоа дека не е од големо значење, затоа што ги обединува сите граѓани од државата. Дискутабилно е дали воопшто и треба да се учествува во нешто во кое што тие самите признале дека на некој начин не е добро. Колку е тоа уставно и колку мене ми дозволува уставот во името на граѓаните да преговарам на такво нешто, дали воопшто во тој закон тие одредби се уставни. Министерот Бектеши вели дека пазарджиите ќе бидат вклучени во работните групи. Според него, закон мора да има, но тој ќе претрпи промени. Јас сум во ставот дека ние мора да имаме закон, но што се однесува до одредбите, ние ќе ги разговараме многу отворено со сите затегнати страни и ќе донесеме одлука, имајќи го во предвид дека имаме и време, пошто законот е одложен за наредната година. Значи, ова законско решение нема да биде вакво како што е. Стопанската комора, која ги застапува организаторите на пазарите, пак е децидно против во законот да остане одредбата за комората на трговци, која треба да наплатја по 60 евра годишно за лиценци од тезгаджиите. Според нив, нема потреба од постоење на комора. Работата на пазарджиите може да ја регулираат надлежните институции. Тука треба самите закупци да си дадат легитимитет на коморите и тие ќе треба да одлучат дали и кој во нивно име ќе ги застапува или ќе наплаќа. Организаторите на пазари сметаат дека станува збор за една специфична категорија на работодавци, да кажеме, на закупците на тезги, кои што не остваруваат толку големи примања за да имаат дополнителни трошоци. Комората децидно ќе бара на пензионерите, вработените, хонорарците и трговците поединци да не им биде забрането да држат тезга, бидејќи велат тие се голема група луѓе, меѓу 30 до 50% од вкупниот број пазарџи.